Изборите со кредибилитет ќе бидат еден многу важен настан по тој пат. И веќе денеска слушнав дека огромни напори се прават за да се проочисти избирачкиот список и важно е тоа да се направи што е можно повеќе, да на крајот имаме избирачки список во кој што ќе бидат содржани само оние лица кои што навистина имаат право да гласаат. Обичните луѓе можат да помогнат во тој процес ако си ги проверат своите податоци преку интернет и да пријават каде имаат грешки. Невладините организации исто така може да помогнат во таа активност. Но, на крајот се сведува на Државната изборна комисија, која што треба да користи својата моќ, т.е. своето овластување, да ги отстрани од избирачки список сите лица кои што се во списокот, а не би требало да бидат таму. И веруваме дека Државната изборна комисија треба да ги има ресурсите за поддршка, за да може тоа да го направи и да се заврши својата работа без политичко мешање. И веруваме дека изборната комисија работи со вистинска енергија и посветеност и ќе продолжи да работи во наредните недели се до распуштањето на парламентот. Втора работа, медиумите имаат многу важна улога во Македонија, како и во секоја друга демократска земја, кога станува збор за реализирање на избори со кредибилитет. Преку медиумите, гласачите добиваат информации за платформите, за изборните програми на политичките партии, на секој кандидат поединечно, за да можат гласачите да донесат информирана одлука на денот на изборите. Кој да ја формира следната влада во Македонија, после нели изборите годинава, без разлика на тоа кои политички партии ќе бидат на власт, дека тие ќе можат да повлечат линија, односно да ја стават зад себе политичката криза и да продолжат со да изведат Македонија на прав пат. И мислам дека вториот дел од оваа година е всушност прозорец на можности за Македонија да може да се движи напред кога станува збор за изготвувањето на извештајот од Европската комисија во однос на проширувањето, како и кој што и секоја година го дискутира Советот на ЕУ во декември. И се плашам дека ако таа можност биде пропуштена, дека би можело да треба уште многу долго време додека се вратиме на вистинскиот колусот, на колосек. Канцеларијата на Евниот обвинител во Македонија, која што е суштинската институција за справување со прислушуваните разговори, што мислите како тоа, како можеме да ја олесниме работата на јавното, на специјалното јавно обвинителство? Значи, дали е можно, не знам, некаков мониторинг на сите фази на незината работа или на некаков друг начин, бидејќи е многу важно. Enabled the president of the country again to provide amnesty and impunity for electoral crime again in the country. How do you think will reflect that? Will that fact will reflect free and fair elections this June? Thank you. Значи, важноста од независноста на обвинителството е работа или се работи кои што се сметаат како составен дел, интегрален дел на договорот од Пржино, договор кој што инаку сите главни политички партии го поддржаа. И мислам дека е многу тешко да видиме како можеме да имаме задоволително решение или решавање на разните обвинувања, вклучително и на оние кои што се случувале во однос на изборни малверзации, ако немаме при тоа независен обвинител и тој да се врши својата работа. My name is... Јас се викам Дарко Алексовски, Граѓанска асоциација МОСБ. Спомнавте неколку многу важни работи. 5 јуни се приближува многу брзо. И има некои рокови кои што ќе бидат многу интересни, значи да се види дали тие рокови ќе бидат запазени. Тука зборуваме за имплементација, така што ова ќе го поделам во две прашања. Поточно би рекол едно прашање и уште едно подпрашање. Првото прашање е што мислите вие врз основа на состаноците што денеска ги имавте со политичките партии во однос на исполнувањето на изборите, ветувањата поточно од договорот од Пржина, тоа е првото прашање. И второто прашање е дека денес очекуваме извештај
од Државната изборна комисија кога станува збор за вкрстената проверка на базите на податоци. И потоа треба да имаме и теренски проверки на сомнителните податоци, кои што се содржени како такви во избирачкиот список, и потоа ќе треба да најдеме начин како да ги избришеме или отстраниме гласачите кои што го стекнале своето гласачко право незаконски, како што рековте вие. Значи, се ова работи што треба да се направат некаде до 6-7 април. Така што, да повторам, дали се исполнети поентите од договорот од Пршино, и под Б, дали мислите дека има доволно време, врз основа на брифинзите, врз основа на средбите што ги имавте вие денеска со политичките партии, на вистина да се прочисти избирачкиот список до предвидениот рок? Јас сум Женета Трајковска, доаѓам од Институтот за комуникацијски студии. Јас имам две прашања тука и може би еден коментар во однос на ситуацијата со медиумите. Првото се однесува на проценката од страна меѓународната заедница во однос на условите за кредибилни избори, односно врз основа на кои околности меѓународната заедница ќе излезе и ќе каже јавно дали бил исполнет договорот од Пржино или не, и тоа исполнет пред изборите, како што видовме и во предходната временска рамка за изборите што бе предвидени во март, бидејќи тоа е многу важно за нашата земја, јас така мислам. И второто прашање е во однос на медиумите. Имено вие рековте дека социјалните медиуми, интернетот е слободен, дека не е Кина, меѓутоа за вас кој што доаѓа од демократска земја и општество и од земја која што има долга историја на демократија, многу е тешко да се разбере дека дури интернетот во Македонија и дека дури интернет порталите, интернет медиумите се делумно контролирани и дека се создадени буквално исклучиво со цел да се создава медиумски шум и медиумски профилирање. Така што ситуацијата во која што се наоѓаме сега, јавниот сервис не е јавен сервис, зборувам за македонската телевизија, туку е помалку или повеќе државен мегафон или државна телевизија. И во околности каде што имате притисок врз новинарите, каде имате протести и контрапротести, каде што луѓето се буквално присилени да мора да дојдат пред Уставниот суд и да имаат контрапротести, во ситуација во која што имате, во која што нашиот мониторинг на медиумите покажува дека лидерот на опозицијата е демонизиран, е сатанизиран, а дека поранешниот премиер се глорифицира и дека тоа е исклучиво позитивен, не можеме да имаме и нема ни да имаме до месец јуни демократски услови за спроведување на избори, односно избори со кредибилитет. Затоа што мислам дека избори со кредибилитет не значи чисти технички добро избори, што значи дека политичките партии нема да имаат еднакви можности да ги презентираат своите програми пред граѓаните со користењето на традиционалните медиуми и со користењето на јавниот сервис за кој што сите ние плакеме. Така што прашањето ми е врз основа на што или на кој начин вие можете нам да ни помогнете како медиумски организации повторно да ги внесеме медиумите во процесот на преговори, бидејќи тие беа дел од Пржинскиот договор. Благодарам. Значи, да ги договориме овие две. Меѓународната заедница не може да реши политичката криза на Македонија, за Македонија. Тоа може да го направат само политичките лидери во Македонија и македонскиот електорат. Оно што ние можеме да го направиме е да следиме што се случува, дека можеме да процениме или да ја правиме проценката на тоа колку е реализиран Пржински договор во однос на исходите или резултатите. Понатаму ние можеме да реагираме позитивно или негативно, вклучително во однос на НАТО и на ЕУ, зависно тоа што е на дневен ред. А оно што ние не можеме да направиме, значи не можеме да управуваме со Македонија како еден вид на меѓународен протекторат. Така што меѓународната заедница ќе направи проценка на напредокот кој што е постигнат во однос на заложбите преземени со
Пржинскиот договор. Ја само би се усврнал на што кажете вие со интернет. Да, точно. Меѓутоа, ако ги видите медиумите во Велика Британија, ќе видите има многу медиумски шуми таму. И дека понекогаш е многу тешко, фрустрирачки, особено за британските политичари, ако ги гледате анкетите на јавно мислење кои што инаку постојано се прават, кога ги прашуваат јавноста кое политичко прашање во изминатата недела тие го памтат од медиумите, обично ќе видите дека многу малку луѓе се сеќаваат на било каква политичка приказна воопшто. Односно, повеќето луѓе во речиси секоја земја се будат наутро мислејќи за нивните директни проблеми, односно на што ги засега нив и семејството, а многу помалку размислуваат за судирот помеѓу ривалите во политичките партии. А тие мора да се прилагодуваат на реалноста и да ги усогласат своите пораки на начин кој што тоа ќе биде спроведено. Инако е лесно. Дури и политичките партии во долготрајните демократии имаат голем проблем со ова. Понатаму, во однос на вашето прашање за тоа дали сето ова ќе биде реализирано и спроведено до 5 јуни, јас би рекол... Посветеност во однос на ветувањето што биле преземени. А во врска со конкретната работа за тоа какви моите впечатлици денеска од политичките партии, морам да ви кажам дека секој лидер на политичка партија денеска ми каже дека е посветен да се ги задржи заложбите, односно да ги исполни заложбите што биле преземени. Сега тоа не значи дека по автоматизм дека тие се согласуваат еден со друг, меѓутоа сите ми го рекоа истото. Значи, многу отворено ми каже дека се посветени да ја истерат ветувањето од пржина до крај. А во однос на изборната комисија, Државната изборна комисија, прво мислам дека дека Државната изборна комисија е таа која што треба да ги реализира задачите што треба да се спроведат. И ако тие се соочат со некакви проблеми, например, ако нема доволно луѓе, кадар, следека некој им попречува во работата, тоа што треба да го кажат јавно, за да можат луѓето да го земат тоа предвид во правењето проценка. Јасно е дека не секој проблем ќе биде поврзан со изборни измами. Може би некој, например, имавме голем проблем во Северна Ирска, да ви кажем, конкретно, со она што се нарекува персонизација, тоест, луѓето наводно, односно, било гласано за во име на луѓе кои што биле починати многу долго време. И направивме, спроведовме технички мерки за да се обидеме тоа да го прочистиме и го посменивме законот за да го поправиме тоа. Меѓутоа, дури и во најнапредните демократии, дури и во Естонија, да речеме, земја со мал број на население, каде што е се буквално дигитално, водењето изборен список да биде ажуриран и точен е огромен и тежок предизвик. Луѓето секојдневно се селат, менуваат места, луѓе починуваат, луѓе ги менуваат своите имиња, законски ги менуваат своите имиња. Значи, јас во Велика Британија, еве се сеќавам дека од моментот кога ќе биде донесен новиот избирачки список, веројатно е тој веќе сигурно 10% неточен поради починати лица или поради природниот процес на луѓето да се селат од едно на друго место. Меѓутоа, изборната комисија тука мора да ги насочи своите напори и активности во оние подрачја каде што постои фалсификување и измама.